Со половина милион денари за изградба, за прв пат штипјани ќе добијат парк за домашни миленици, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Паркот ќе биде лоциран напоредно со пешачката и велосипедска патека позади Исарот. Денеска стартуваа градежните работи. Станува збор за заеднички проект на Општина Штип со ЛАК Плачковица, со бизнис секторот и со Здруженијата за заштита на животните. Една нова содржина која што се надевам дека сопствениците на кучиња, на домашни миленици ќе ја користат, затоа што ќе има содржини, реквизити кои што се наменети за овој вид на животни, односно за кучиња. Времетраењето на изградбата на паркот, според Јорданов, нема да трае долго. Очекувам, еве, кон крајот на месец септември веќе да биде пуштен во употреба овој парк за кучиња и есента да можат нашите сограѓани кои што имаат домашни миленици да го веќе користат. Со паркот за миленици, Штип ќе биде еден од неколкуте градови само во земјава кои ќе имаат ваква содржина.